дојдовте во уште едно издание на CyberShift, емисија која ја посветуваме на подемот во технологијата, науката и IT светот. Останете со нас и не менувајте го каналот. Се враќаме веднаш по краткиот джингл. Кинескиот производител на дронови DJI представи моќно автономно летало кое може да носи филмски камери и значително ќе го поедностави снимањето на филмските сцени за кои досега се користеа камери на кран. Matrix 600 е представена на саемот во Лас Вегас, а ја представи Клаудио Миранда, добитник на Оскар за Life of Pi, изјави Verge. Matrix 600 доаѓа во неколку модели, а најголема предност на камерата е прецизноста. Камерата може да се постави на позиција со точност од неколку сантиметри, а софтверот овозможува при дефинирање на движењето. Дронот е еден од ретките кој може да пренесува камери, кои се наменети за снимање филмови. Кога имате опрема која може да направи повеќе работи истовремено, ви овозможува да бидете покреативни, вели директорот на фотографија Майкл Фицморис. Шефот на Facebook Марк Цукенберг го објави својот следен 10-годишен план, а тој гласи: „Дајте му можност на секој да сподели нешто со секој.“ За да биде тоа постигнато, Цукенберг ќе продолжи да го развива проектот за глобален пристап до интернет, виртуелната реалност и вештачката интелигенција. Во следниот прилог ќе видиме што наредно ќе менува Facebook. Шефот на Facebook Марк Цукерберг го објави својот следен 10-годишен план, а тој гласи: „Дајте му можност на секој да сподели нешто со секој.“ За да биде тоа постигнато, Цукерберг ќе продолжи да го развива проектот за глобален пристап до интернет, виртуелната реалност и вештачката интелигенција, пишува списанието Time. Какви се намерите кои ги има компанијата во блиска иднина? Ботови. Facebook ќе спроведе разговор преку ботови. Во суштина, тие ќе им помогнат на бизнисот во комуникацијата со корисниците. Програмерите ќе можат да создаваат различни ботови кои ќе даваат совети или едноставно да комуницираат со публиката. Ботовите ќе се интегрираат во Facebook Messenger и ќе го поедноставуваат купувањето на стоки услуги во социјалната мрежа. 360 степени камерата. Facebook развива 360 степени камера која ќе располага со вкупно 17 сензори. 14 сензори се наоѓаат во хоризонтален сензор тип Fish Eye на врвот и две камери на дното. Специјален софтвер ќе создава стереоскопски 360 степени панорами. Неинтересно во проектот е друго. Facebook нема да произведува и продава камера, туку наместо тоа, бесплатно ќе го шири нејзиниот дизајн и софтверски код, надевајќи се на бројни предлози кои подоцна ќе помогнат за создавање на содржина за виртуелна реалност. Социјална виртуелна реалност. Facebook сака да ја направи виртуелната реалност повеќе социјална, така што ќе ги подобри начините за комуникација во неа. Видео. Facebook сака да стане достоен конкурент на YouTube. За таа цел ќе биде подобрен квалитетот на клипчињата во социјалната мрежа, како и можноста за стриминг од најразлични уреди, смартфони, дронови, па дури професионални камери. Покрај тоа, Цукерберг сака да ја укине можноста за кражба на клипови од YouTube и качувањето нив на Facebook. Новите видеа од 360 степени во живо треба да го размрадат YouTube, нудејќи им на сите корисници шанса да гледаат креативна корисничка содржина, дизајнирана за виртуелната реалност. Најголема предност на технологијата е што корисниците не треба да прават никаква дополнителна интервенција. Наместо ова, корисникот само ја вклучува YouTube апликацијата без никакви очила за проширена реалност или нешто слично. Како корисник, нема да ви биде потребно ништо, нема технологија која треба да ја купите или интегрирате, вели Нил Мохан од Google. За подобрување на квалитетот на 360 видеата, YouTube направи неколку промени. Компанијата ќе овозможи 1440 пиксели видео со 60 фреймови во секунда и ќе започне со поддршка на Dash и VP9. Ова ќе овозможи намалување на протокот за видео со висок квалитет. Видеата на Android апликацијата сега ќе доаѓаат со можност за насочен звук, а YouTube нема да запре на ова.
креаторите на содржини треба да инвестираат во камера, но напредокот на технологијата овозможува овие камери да бидат поевтини. Дел од камерите се достапни за $350, што е помалку од очила за проширена реалност. YouTube веќе има креатори на содржини кои се заинтересирани. Ќе продолжиме да ги поместуваме границите и да истражуваме, вели Курт Вилмс од YouTube VR и YouTube Live. Commodore 64, компјутерот покрај кој што порасна една цела генерација од геймери, постои шанса дека повторно ќе го видиме поврзан со нашите телевизори. Односно, ова може да се случи доколку биде успешна Indiegogo кампањата. Commodore 64 се враќа во акција. Британската компанија Retro Games сака овој легендарен компјутер да го врати во две верзии, класична која што е комплетно спакувана во тестатурата и мобилна. Класичниот C64 ќе ги добие сите очекувани портови како HDMI, USB, читач на мултимедијални картички и секако подобрен хардвер, иако од компанијата за сега не откриваат што точно ќе го погонува овој компјутер. Преносната верзија е помалку или повеќе стандардна преносна конзола во боите на оригиналниот Nintendo контролер, со трошка од колор шемата на Game Boy. И двете верзии на C64 ќе доаѓаат со прединсталирани игри, а од Retro Games тврдат дека додавањето на нови игри ќе биде максимално поедноставено. И на крајот, секако се поставува прашањето колку чини ваквото задоволство. Модернизираниот C64 чини 133 евра во своето големо, односно 151 евро во преносливо издание. Кампањата трае уште еден месец и моментално се наоѓа на 21% од $150,000, колку што Retro Games бара за завршување на развојот на новото Commodore 64. Знаеме дека многумина од нас се уште немаат паметен часовник, но еве еден дел од забавните работи кои може да ги правиме. Еден од нив ќе ве врати во детството. Во продолжение гледаме три најдобри игри на Apple Watch. Sonic Dash 2, Sonic Boom, може да ја симнете од App Store. Иако оваа игра е примарно за вашиот iPhone, сепак постои дополнителна апликација која ви дава информации и награди доколку поминете одредени предизвици. Апликацијата бара Watch Оперативен Систем 2 и пристап до Health Data на вашиот телефон. Tamagotchi Classic, која може да ја симнете од App Store за $3.99, како оригиналните чипи джани со кои си игравме во детството. Постојат два мода на играње, монохроматски, како оригиналните уреди пред 15 години, или пак модерен мод, каде што играте во боја. Грижете се за вашиот чипичан, Pi Watch, кој може да го симнете од App Store за $1.50. Оваа игра го трансформира вашиот часовник во шпионски уред, а е дизајниран специфично за Apple Watch. Се игра преку нотификации, а во неа сте директор на агенцијата за разузнавање, играте мисии во реално време и константно добивате кодирани пораки. Viber воведува големи промени. Апликацијата која има преку 711 милиони корисници представи нова енкрипција на пораките и повиците, која ги вклучува и групните допишувања до 200 корисници, како и опцијата Hide, која се наоѓа покрај опцијата за бришење. Популярната end-to-end енкрипција значи дека ниту провайдерот не може да пристапи до нечија порака во било кој момент. Михаел Шмилов, директорот на Viber, изјави дека компанијата долго време работела на овие промени. Енкрипцијата ќе има неколку нивоа на безбедност кои ќе бидат прикажани на десната страна од екранот во различни бои, при што сивата боја ќе значи дека разговорот е целосно кодиран. Сепак, најинтересната опција за криење на одредено допишување и заклучување на истото е преку внесувањето на 4-цифрен пин код. Се разбира, за да ги добиете овие опции, најпрво треба да ја ажурирате апликацијата на вашиот телефон. Новооткриениот патент на Apple може би представува крајот на физичките тастатури, кога се во прашање идните лаптопи на оваа компанија. Идниот MacBook ќе има тачскрин тастатура.
Наречен Zoro Travel, патентот има цел постоечката физичката статура да ја претвори во рамна површина, односно типкањето да биде како на нормалните екрани на допир. Патентот наведува типична хаптична повратна врска како начин да ви каже дека сте го притиснале посакуваното копче. Apple замислиле и 10 нумерички копчиња кои би се појавиле покрај лажниот тракпад. Концептуално би се користеле како разни додатоци, вклучувајќи ги и оние од надворешните девелопери. Постои голема корист и овој дизајн нуди големи можности, како на пример, префарлување на традиционалната тастатура на огромен тракпад со цел полесно да се уреди некоја фотографија. Ќе може да се менува и обликот и поставките на тастатурата, како и хаптичната повратна врска. Овој концепт ќе има степен на персонализација, каква што досега не е видена на ниту еден лаптоп. Сепак треба да се истакне дека се уште станува збор за патент на кој интензивно работат најдобрите инженери на американската компанија. Поради тоа, не треба да го очекувате наследниот MacBook кој ќе го представи Apple. Воведувањето на овој вид на тастатура нема само да значи крај на стандардните физички тастатури, туку патентот Zero Travel, доколку на вистина се имплементира како што е замислено, во голема мера ќе ги намали димензиите, односно дебелината на идните лаптопи на Apple. Новината на Apple, која годинава доби најголеми пофалби, беа нивните нови роботи Liam, кои до последно делче ги расклопуваа iPhone-ите, не оставајќи ништо да заврши нерециклирано. Инспирацијата за ова се надзира во годишниот еколошки извештај на компанијата за 2015 година. Apple од ваквото рециклирање извади 40 милиони долари во злато. Од рециклирањето стари Macintosh и iPhone-и, Apple извади над 27.000 тони железо, алуминиум, стакло и други материјали. Меѓу овие други материјали тие собираат и 997 килограми злато. По сегашната цена на златото ово би изнесувало нешто над 39,5 милиони долари. Процената е дека просечен смартфон содржи околу 30 милиграми злато, од кои најголемиот дел е во матичната плоча и внатрешните делови. Оваа количина треба да се помножи со милиони рециклирани iPhone и компјутери. Доколку по некоја основа во купот за рециклирање завршил и некој од златните Apple часовници, тој би придонел со околу 50 грама 18 каратно злато. Иако е малку веројатно дека некој купил Apple часовник за 10.000 долари, па за помалку од година дена го вратил во Apple на рециклирање. Ова се материјалите што Apple ги има извадено минатата година. Мерките се во фунти. Трендот, наречен видео 360 степени радиус, го зафати и Facebook. Со цел да го зголеми бројот на ваквите видеа, Facebook почнал да развива камера, наречена Facebook Surround 360. Камерата е open source проект што ги охрабрува произведувачите да дизајнираат своји камери по овој примерок. Facebook Surround 360 може да ексортира видеа со 8K резолуција и видеата може да се гледаат со наочарите на Gear VR и Oculus VR преку мобилната апликација на Facebook. Обликот на камерата изгледа како летачка чинија која има 17 вградени камери кои контролираат специјален веб софтвер кој овозможува снимање со 360 степени и автоматско рендирање. Дојдовме и до крајот на уште едно издание на CyberShift. Со нови интересни содржини следете не за 7 дена на истиот канал. Ви благодариме на вниманието и довидување.